на музика и бара посебни вокални способности. Да. Соработката ни е отворена со секој кој што сака да соработа со нас. И ние исто со него, немаме некој да речеш дека предрасуд. А до сега само сте соработувале со уметнички друштва? Да, културно-уметнички друштва. По манифестации, концерти, некои како група, тројцата. Така, вие слушате и свирите традиционална македонска песна, но за своја душа, што се слушате? Како млада, како млада генерација? Строго народно? Да, народно. Па, добро, јас слушам и повеќе жанрови на музика, освен народната. Не знам, многу ми лежи и во пеењето, ексио, хитовите. Тие поише ги слушам. Слушам и традиционална музика, али не знам, поише ми лежат тие за пеење, за свирење, секако дека традиционалните песни. Да. Да. Остануваме на традиционална македонска музика? Така, така. Све што има таму. Се што има. Не, секако традиционална музика, кога пробуваме, нели, кога вежбаме и по дома, кога не останува простор, исто како Мартин, кој имам слободно време, се посветам и некси музика, мислам, ја слушам. Да. Тоа за опуштање, однака, иначе, концентрира сум на традиционална музика. Многу ми е драго што сте толку млади и што ја негувате нашата традиција македонска. Се надевам дека јас и такако со оваа ваша презентација ќе ви отворам пат. Да ве запознаат и други музичари, да си идете само напред, а и денеска да си ја получите матурата со највисока оценка. Ќе направиме една куса пауза тука. Вие ќе се подготвите да го слушнеме тешкото.